Со хепенинг под мотото „Четкај, блескај“, кој што го организираше Општата болница од Прилеп, во Центарот за култура од овој град се одбележа Светскиот ден на оралното здравје. Целта на настанот беше да се промовираат придобивките од грижата за оралното здравје, особено кај најмладата популација. Здравата избалансирана исхрана, редовната хигиена, редовната посета на стоматолог се оние клучни фактори кои што придонесуваат да имаме нормално орално здравје, односно да имаме здрава насмевка и да дечињата всушност да бидат задоволни со таа своја здрава насмевка. Токму заради овој ден сме собрани тука со низа на активности кои што ги организираме по повод истиот, а тоа е да доделиме промотивен материјал, значи обезбеден од нашите спонзори во вид на донации, за да ги промовираме препаратите кои што служат за орална хигиена, четка, паста, да ја поделиме здрава храна, да поделиме флаери. Оралното здравје е главниот клуч за целата здравствена состојба на организмот, затоа го промовираме за децата од мали нозе да го сватат тоа, дека со здрави заби ќе бидат поздрави, ќе нема. Настанот се организираше во соработка со сите основни училишта и градинките „Наша иднина“ од Прилеп.